30 јавни претпријатија од целата држава чекаат од регулаторната комисија да им одреди која е максималната, а која е минималната цена по која може на граѓаните да им ја наплаќаат водата за пиење. Барањата на јавните претпријатија со предложени цени се веќе доставени. Денеска заврши рокот во кој засегнатите страни можеа да поднесат жалби, но засега тоа никој не го сторил, велат од Регулаторната комисија за енергетика за Телевизија 24. До средината на ноември регулаторите ќе се произнесат, а конечниот збор ќе го имаат општинските совети, кои цените ќе треба да ги потврдат до крајот на годината. Новите цени ќе бидат од следната година. Цените за метар кубен вода за пиење низ државата се движат од 11 до 55 денари. Телевизија 24 веќе анализираше дека најскапата цена се бара во Кочани, додека пак најниската цена е за Врапчиште. Дел од јавните претпријатија во земјава бараат повисоки цени за водата за пиење од следната година, но речиси сите и во наредните две години сметаат дека треба да има дополнително поскапување, што веќе го вкалкулирале во нивните доставени пресметки до регулаторите. Во Врапчиште, Дебар, Босилово, Тетово, Брвеница се бара цена од 11 до 18 денари за метар кубен. Во Скопје, Желино, Кавадарци, Гостивар, Долнени, Кичево, Неготино цената се движи од 20 до 28 денари. Во населбата Илинден, потоа во Битола, Ресен, Радовиш, Прилеп, Виница, Струга, Куманово и Берово се предлагаат цени од 30 до 39 денари за кубен метар. Пробиштип, Струмица, Охрид, Свети Николе и Велес од 40 до 45 денари за метар кубен, додека најскапа е Кочани од 55 денари за метар кубен. Граѓаните пак со поделени мислења. За дел од нив поскапувањето на водата не е во ред. Велат животниот стандард е на ниско ниво за да се прават поскапувања. За некои пак сумите се минимални и не би направиле некоја разлика во семејниот буџет. Ако мислат тие дека треба, нека се поскапи. Не е многу, ама и многу е. Према стандардот сега и многу. Па нормално не е добро само поскапување, само поскапување до кога, не знам. Значи, не е во ред. Не е во ред. Нека покачат. Тоа не е кој знае што страшно. Не би требало да поскапува, зашто да поскапува? Јер сега малку плаќаме, па уште да поскапува. Освен за водата за пиење, нови цени се бараат и за собирање и одведување на урбани отпадни води, како и за пречистување на отпадните води.